Навистина, дегутантни соније аукции и лецитации кои секој ден се случуваат координирано од ДУИ и СДСМ за нови функции. Те биле Министерства во владата, те албанец премиер кој СДСМ им го подарил на ДУИ, те директорски места и што ли уште не. Таквата матрица покажува дека само до позиции им е дојдено, а институциите им се во распаѓање. Ја направија владата ефтина и криминална приказна. Па да им одговорам, еве од овде, од Гевгелија. Мене ниту ми е до позиции, ниту на ВМРО ДПМН му е до функција, особено не кога е загрозена Македонија и кога народот е под блокада и нема иднина. Понудив две решенија, кои што се надоврзаа, но на правичното кое што беше според хрватскиот модел. Затоа што доста беше подкусурување со идентитетот и блокада на евроинтеграциите. Измените може да поминат само со заштитен идентитет, обезбедена иднина и целосна и непречена карта за влез во Европската унија.